Започна реализацијата на проектот STEM Kids, кој се спроведува помеѓу партнерите од Турција, Хрватска, Бугарија, Македонија и невладини организации. Денеска претставници од сите четири држави се сретнаа во централната градинка Павлина Велјанова и започнаа со обуките и активностите планирани од овој проект. Во тек се активностите од проектот STEM од Erasmus Plus програмата, која се реализира помеѓу партнерите од четири држави. Тоа се Детската градинка Павлина Велјанова Кочани, МАГА и локална акционна група од Кочани. Потоа е Детската градинка Радост од градот Лудбрег, општина Лудбрег и Здружението Луцера. Други партнери ни се од Република Бугарија, ни се Детската градинка Еделвајс од Велинград и Здружението на невладина организација и последниот партнер ни е Детската градинка од градот Кушадаси, Република Турција. Во текот на овие четири дена се реализираат обуки на наставниците, односно на воспитувачите и негователите, кои тие потоа обуки ќе направат дисеминација на останатите воспитувачи и негователи од нашата градинка. Проектот STEM е од Erasmus Plus програмата, која се реализира во два дела, а тоа е најпрво првиот дел е истражување, а вториот дел е работа преку игра. Сите овие активности нашите воспитувачи со останатите воспитувачи од градинките, од проектните партнери, ќе бидат прилагодени на возраста на дечињата. Ќе бидат опфатени децата од двата објекта, објект Ѕвездички кај Руен и објект Цветови кај Пазарот, каде што ќе бидат вклучени дечињата од средна група и од голема група. Проектот и проектните активности ќе продолжи да се реализира од месец септември, кога официјално ќе започне и воспитната година за овие воспитни групи. Целта на проектот е преку истражување, односно преку физика, биологија, хемија и наука, дечињата од најмала возраст да се осознаат со природните појави и сето тоа да биде прилагодено на нивна возраст. Од проектот се очекува дечињата од детските градинки да се запознаат со природните појави и сето тоа да биде прилагодено за нивна возраст. Активностите од проектот ќе започнат да се реализираат во септември, односно со почетокот на воспитната година, а учество ќе земат дечињата од средната и големата воспитна група. Наредниот тренинг за воспитувачите и негователите ќе се одржи во Кушадаси, Турција, каде ќе се сретнат сите учесници во проектот.